Доста бев критикувана. Мислам дека го фатив златното време, под наводници, кај нас во Македонија, затоа што тогаш, мислам дека беше 2018 и 19, немаше фитнес инфлуенсери. И јас бев, не знам дали меѓу првите или првата, која што реши да се слика во бикини, во танга, и тоа беше, не знам, игра мечка оро кај нас, уште се чудат до ден денес и мислам дека тоа е, жално е што до ден денес главна тема на медиумите е дека еве ја Ана во уште едно жешко издание и затоа многу ми е мерак што сте денес тука и што пројавивте желба да бидете дел од снимањето на Ден с кардио, затоа што позади мене и позади тие жешки слики, кои што најчесто се за моја душа, стои жена која што помогнала на илјадници девојки да си го променат животот на подобро. На крај си сватив дека сепак е ова на некој начин шоу бизнис, без разлика што јас не сум ни пејачка, ни глумица, ни ништо, позната сум и на јавноста. И си го сватив како ова е шоу бизнис и луѓето како и да е ќе зборуваат. Не велам дека не ме погодува до ден денес, ама гледам да не ги читам тие коментари. Затоа немам Твитер, немам Фейсбук, не сакам ништо, таму се стварно најхардкор, ама немам лоша мисла.